По повод 15 октомври, Денот на жената претприемач фармер, Федерацијата на фармери на Република Македонија и Мрежата за рурален развој преку пресконференција денеска упатија порака до жените фармери за успесите на жената и колку таа може да доминира во овој сектор. Целта на самиот настан беше да се поттикне претприемништвото кај руралната жена и да се согледаат проблемите и предизвиците кои тие ги имаат во делот на претприемништвото. Неколку фармери говореа за своите успеси и достигнувања. Некои од нив се претприемачи во делот на лозарството, други во селскиот туризам, а трети во ткаење и предење, користејќи ги исклучиво производите на природата. Сите тие имаат заедничка цел да ја презентираат способноста на жената во општеството и нејзината доминација при прва прилика кога ќе ѝ се укаже и најмала шанса. Бидејќи сме во пресрет на Светскиот ден на руралната жена, 15 октомври, ние одлучивме, Федерација на фармери на Република Македонија заедно со Мрежата за рурален развој одлучија денес да одржат една конференција со оваа тема, каде што ќе можеме да ги согледаме предизвиците и проблемите со кои што се соочуваат жените од руралните средини, кои што сакаат да започнат свој бизнис. Произведуваме здрава храна, традиционална храна, што може да се вкуси и да се осети. Произведувам триена сол, сок од ајдучка трева, тоа што го пласирам на гостите, пошто доаѓаат луѓе во манастирот и спрема нив се ориентирам. Постна храна, благо, пита со јаболко, лесовски колач со ореви и благо што имам спремано слатко. Имам спремано дива смоква, спремам тиква, реџели. Работиме исклучиво на производи со ткаење, производи со плетење и производи со везење. Исклучиво јас, како производител, работам само со волна, бидејќи волната е неалергиски производ, а во современиот свет наоѓа посебни услови и се користи, посебно современиот свет го користат за производи и опремување на домот. Овие успешни жени фармери своите приказни ќе ги раскажат и утре пред жителките на село Мојанци. Утрешниот ден, 15 октомври, Светскиот ден на руралната жена, ќе го организираме токму во општина Кочани и тоа во село Мојанце, па сите кои што се расположени да не дружат и да ги видат традиционалните наши јадења од сите краеви на Република Македонија, да повелат на тоа заедничко дружење. Таму ќе имаме и еден мал натпревар на специјалитети од жени, каде што ќе бидат поделени пригодни награди, се со цел за поголемо дружење, едукација и инволвирање на жената од руралните средини. Ова е во организација на Федерација на фармери на Република Македонија и Мрежата за рурален развој, а воедно и Мрежата на жени фармери. Иако повеќето од нив се задоволни од она што го работат, едногласно велат дека премногу енергија и труд бара земјоделската работа, од која малку потешко се обезбедува егзистенцијата, но сепак уживаат да бидат виновни за производството на храна која им носи живот на сите.